се прилагодуваме ние на овие високи температури, ама факт е дека некако помалку ни се јаде. И сега од друга страна, велиш ти, треба леко да се го најдеме во храната, затоа што таа може да ни помогне. Кога ние, нели, не ни се готви, не ни се јаде тешко, мрсно и така натака, што најчесто препорачуваш во овој период како нешто што е задолжително за да може да ни ја одржи енергијата барем, нели, на функционирање? Значи, дали надвор е минус 30 или е плюс 50, на организмот на дневна основа му требаат повеќе од 60 видови соединенија, да не речам нутриенти, за да функционира нормално. Тоа мораме да го примаме преку храната. Она што треба посебно да внимаваме е да преку течностите, бидејќи немаме толку многу апетит, да, преку течностите добиеме и некој тип на нутриенти, нормално да не бидат преку газирани зашекерени сокови и немногу ладна храна. Меѓутоа, од друга страна, супата е многу добар избор, салатата останува и треба да не осне, број 1. Меѓутоа, ние немаме навика на конзумирање на ладни супи, иако една ке спремам, која што е модерна и името ѝ е од Шпанија, но намирниците ги имаме и кај нас, а ке споменам и друга која што пак овде се конзумирала, нема да ја направиме, но ќе ја објасниме, се конзумирала, да не речам, со векови. Прво сакам да нагласам дека се ќе биде полесно доколку сме добро хидрирани. Што значи дека тоа ќе овозможи нашето тело да се лади. Инаку ние почнуваме да се загреваме, доколку немаме доволно течности, автоматски нашата телесна температура се качува. Се зголемува. Знаеш што сакав да прашам, ако вообичаено се препорачува 2 литра на ден вода, нели, за одржување на телото, сега во овие повисоки температури кога ги имаме, дали на телото му треба повеќе вода или едноставно секој организам е индивидуален и си бара различно, па секој треба да си го слуша, не знам, собственото тело. Секој треба да го слуша собственото тело, но имајќи предвид дека сепак сите повеќе губиме течности и повеќе се потиме. Се потиме, да. Треба да се зголеми отприлике помеѓу 200 и 400 грама на дневно ниво. Меѓутоа, ние основната генерално количина која што е дневно препорачана, ретко која не ја конзумираме, но треба, да, треба да се зголеми. Проблемот е што треба да бидеме постојано хидрирани. Постојано го повторувам тоа. Не се испива како на задача една, што треба постојано да се хидрираме така да дојде водата, да, така да дојде водата полека докај нас. Е сега, напитоци од најразличен вид сите користиме и се многу и популярни. Меѓу едните кои што се фенси, а сепак науката ги потврдила, е познатата Саси вода, која што е измислила манекенка Синтија Сас во 70-тите години на минатиот век, меѓутоа кој што науката ја потврдила. Што е феноменот со Саси водата? Феноменот со Саси водата е дека всушност правиме еден изотоничен раствор од намирници, кој што секој заедно дава доволно нутриенти за да бидеме свежи, иако првично ова е измислено, значи ова е измислено да биде како напиток за слабење. Јас го препорачувам веќе. Манекенка го измислила, ама велиш науката го поддржала. Науката го поддржала. Значи тука имаме краставица, која што во фузија со водата, односно кога ќе додадеме вода, минералите и дел од витамините растворливи во масти ќе преидат во водата, односно ќе ја витаминизираат и ќе ја минерализираат. Билните влакна, кои што за многумина се тешки во овој летен период, ќе останат во водата. Значи, нема да ги конзумираме, но ќе земеме најмногу од краставицата растворена во вода. Ќе додадеме лимон. Лимонот секогаш е освежителен. Ке додадеме лимон. Ке додадам нане. Треба да се додаде свежо нане. Меѓутоа, мене сувото нане ми дава појака арома во било која варијанта на ваква, на ваков тип на вода. И самото нане, па од друга страна, го смирува дигестивниот систем. Па честопати во овие жешки денови сме многу повеќе склони на подуеност, задршка на вода. Нането ќе даде еден вид на смирување на дигестивниот систем, а исто така нането има и анти
антиоксидативни својства. Но може да се ставати свежо, така сега имаме и... Може да се стави и свежо. Е, сега, поентата на саси водата, всушност е во ѓумбирот, бидејќи тој, всушност го забрзува метаболизмот. Ѓумбирот? Ѓумбирот. Има антибактериско, има антивирусно делување, значи на некој начин можам да кажам дека дури и не штити од овие цревни заболувања на кои што сме склони. Многумина ми се жалат на овие високи температури дека без некоја причина не само што губат апетит, многу имаат и некои нагони на неудобност, нагони на тегоби некои. Ѓумбирот е идеален за тоа. И сега во целиот овој случај... Извини, само те видов дека го стави со лушпа. Со лушпа, тоа... затоа што го цедиме. Затоа што го цедиме. Добре. Значи, ова не се пие. Значи, сето ова се припрема на вечер. Аха, потоа тоа ќе го изцедиме. Ова го ставам, ќе оставам многу малку вода, ќе ми треба за втората рецепта. Добра. Значи, ова како што е вака, оваа количина може да ја направиме по желба. Ова стои во фрижидер. Добра. Една ноќ. Сега може и неколку часа. Добра. И е многу вкусна, се прецедува, се става. Значи, вака, не ја блендираме, така? Не ја блендираме ништо. Затоа што ја ставаме во блендер? Не. Го искористивме сега, бидејќи немаме, да, наместо Добро. Бокал. Значи, ова, сите овие намрице кои што ги стави, ги оставаме да одстојат во фрижидер. Фрижидер. Или неколку часа, или, или еде ноч, една ноќ. Е најдобро да биде тоа во голем бокал. Добро. Наутро. Потоа се прецедува, се прецедува. И водата... Доколку сте спремате за физичка активност, неколку зрнца сол, доколку сакате енергија, една лажичка мед. Во целијата таа вода ја пакувате, ја носите со себе. Превенира прекумерно потење, значи да, потење, меѓутоа чисти, минерализира, а минералите најмногу ги губиме, и сепак нането и ѓумбирот во комбинација делуваат смирувачки на организмот, на телото. Организмот, на телото. Така да, всушност, ова е напиток кој што не разладува, едноставно се прави, кој не смее да го пие? Бремени жени, затоа што не знаеме како ќе делува ѓумбирот. Во последно време многу од нив се подложни на примање на клексан. И оние кои што примаат лекови силни за разредување на крвта. Меѓутоа, ако на литро и пол вода вие ставите многу малку ѓумбирки, колку што ставив, тоа е фузија. Тоа е многу интересно. Инаку и аромата и вкусот е на вистина пријатен. А и за оние кои што се спремаат на плажа, на вистина помага во губењето на килограмите. Саси, како беше манекинката, го измислила, да, како начин да си помогне, така, во процесот за идеално тело. Така што има и зошто е и за тоа наменет. Некои нарекуваат детокс вода, така, таа некоја вода што ја правиме со, со вкусови најразлични. И најчесто, не знам, јас барам така знам, се ставало краставици или нане. Ова е, веројатно, подобра многу верзија. Ова со оглед е подобра на, верзија, затоа што има и нутритивен ефект. Да. Така. Количината што ќе направиме во текот на денот, за тој ден да ја испиеме е пожелно? Зависи колку. Например, најлесно е така да всушност го планирате и внесот на течност. И во литро и пол течност, потоа тоа го пакувате со себе и вие ќе бидете сигурни всушност и дека сте конзумирале онолку колку што ви треба. Например, многу луѓе знаат и зелен чај да додадат после во целата приказка за повеќе антиоксиданси, за освежување, некој црн чај, значи потоа веќе меѓутоа базата е комбинација има, но основата е таа. Добро, саси водата може да ви биде од денес па натаму наменито ако досега не сте ја ставиле, инаку верувам дека ти на многумина си ја предложила и дека е општо прифатена вака, затоа што лесно и едноставно се прави, бенефитите се огромни. Преминуваме на следниот рецепт, Надица, повели. Следниот рецепт како што кажавме дека во воведот, да, всушност се работи, да, корените се шпански. Ова е ладна супа која што се конзумира и во чашка. Во Шпанија се конзумира и како супа, нели, послужена во длабока чинија. Суштината е исто така да надополни она што сме изгубиле во врелината на денот. Меѓутоа, најважно од се е што окрепува, што е лесен оброк и што ни треба на вистина неколку минути да го направиме. И на тој начин ги исклучува изговорите дека немаме време за тоа.
А и една мала дегресија, сигурно нашиот домат е многу подобар од оне во Шпанија. Да, веројатно и вкусот. Вкусот е сосема поразличен. Вкусот е сосема поразличен. Од целата оваа комбинација, денес јас го одземав кромидот. Инаку во Шпанија се става, значи оригиналното гаспачо се става и кромид. Според мене ја прилагодив без кромид, за да не биде толку тешка, за да може да ја конзумираат буквално сите од мали деца, но сепак, задржав едно минијатурно лукче, бидејќи лукот, апелирам во овие летни денови, навистина да се конзумира, многу благотворно дејство има. Оние кои што не можат да поднесат, да го дигестираат, убаво нека го измијат, тврдите делови нека ги исечат, со последната лушпа и нека го испијат како една обична таблета. Таа ќе го помине дигестивниот систем, значи нема да ни направи тешкотија, но ќе делува пробиотски, пребиотски во цревата, да не речам како еден мокен нутриент алицинот во цревата и на тој начин ќе превенира многу од овие што се труења, кои што да. Ако примате мултивитамини, заменете ги со една таблетка лук. Да, сосема мало, направете го да биде голтливо, го поминува желудникот, желудечната киселина, лукот е чудо. Да, да, да. Сам по себе ја поминува обвивката, значи немаме проблеми, меѓутоа делува во цревата таму каде што треба да делува. Супер. Ајде сега што правиме? И сега се користи леп. И во смесата? Ова ќе го блендираме? Ова ќе го блендираме. Значи и во смесата што ќе ја блендираме? Се користи леп за да се добие, значи сепак треба да биде, сепак треба да биде оброк. Имаме уште вода, да не се плашиш. Па би дошло до оброк, уште малку вода, да. Да. Потоа го ставаме доматот. Ми се протнало уште едно мало лукче. Не е на одмет. Не е на одмет. Има ли врска, Надица, каков ќе биде доматот, бидејќи има разни сорти? Треба да биде меснат и треба да биде со помалку семки и се става една ситно сецкана пиперка. И бидејќи сакаме да уживаме во тоа што го јадеме, сакам многу малку да оставам. Во самата супа, за на крај, да, како за на крај. Декорација? Во самата супа многу малку ставам босилек. Значи во целата комбинација и тоа е се што ни треба. Зачини ставаме сега или не? Зачинот секогаш го ставам на крај. Сакам да нагласам дека во себе доматот има калиум, што значи дека ќе помогне за оние кои што имаат проблем со отоци, задршка на вода. Босилокот исто така е антисептик, антибактерицид. Пиперката е полна со биофлавоноиди. Меѓутоа има и натриум, што значи дека многу малку сол ке ставам, навистина многу малку, затоа што сакам да нагласам дека постои едно непишено правило, дека летно време треба да конзумираме посолена храна за да не се потиме. Не. Треба да конзумираме повеќе течности, но не и посолена храна. Минералите треба да ги надополнуваме, од други извори. Ајде да видиме. Спомена задршка на вода. Зошто ни се случува тоа? Најчесто затоа што не сме добро хидрирани. Затоа? И организмот почнува да ја штеди водата, односно да ја се чува брани, за не дај Боже. Да. Тоа се одбранбени механизми. И на тој начин, всушност, се брани од можно дехидрирање. Метаболизмот прави компензација за да не заштити. На тој начин, всушност, правиме задршка на вода. Се приметуваат тие отоци кога ќе се случи таа задршка на вода? А да, се каде најчесто? Најчесто кај женската популација е околу глуждовите на нозете и сигурно ви се случило прстените да ви се малку да не може да ги извадите. Наутро, да не може да ги извадите. И па тоа да знаат дека е всушност резултат на таа задршка на вода. Мене не ми смета. И јас сушност ја сакам да биде малку поретка, да биде поголема количина, на тој начин или и повеќе, меѓутоа ова е целата приказна. Често си подготвуваш гаспачо дома? Да, ладни супи често, а многу често. А ние немаме навика. Зошто еве, што вели твоето искуство, Надица? Па на пример, ако дури во лето, нели, супите така сакаме да. Па ова е всушност и летна варијанта. Одлична. Ова е летна варијанта и ова е одлична, многу е вкусна.
Така е. Е сега, ајде да малку да дотуриме, да малку добиеме декорација. Дан, декорација. Ставаме бусилок. Што мислиш, на што се должи тоа што немаме некоја навика за конзумирање ладни супи? Затоа што многу често, овде ка ставив сега кикирики, да додадеме малку добри масти. Добра. На крајот. Маслиново. Можеме да ставиме маслиново. И сме добиле еден окрепувачки оброк. Да, јас се правам многу често. Понекогаш, дури кога ќе направам по голема количина, во тегла ја пастеризирам во рерна. Значи, ги стаклени тегли две, правам во обичаено три. Едната ја конзумирам ладна. Ги пастеризирам на 70 степени, околу 15 минути, и потоа ги префрлам во фрижидер. Се вакумираат? Тие се вакумираат, се пастеризираат благо, и потоа имам за наредните три дена. Тука ќе ја спомнам и познатата жетварска, која што дури, може извини, да мислам дека не мора само наредните три денови така вакумирани, може така вакумирани во фрижидер може подо... до 4 и 5. Да, подо да периода значи, посадат. И веќе дома ме чека ладна освежителна супа. Може во блендер да се направи и краставица, и нане, и босилек, и вода, и потоа на место маслиново да се додаде оцет и пробиотски јогурт, и таква супа може да се конзумира ладна. Ај уште еднаш? Краставица? Ја мислам се исто само на место думат краставица, меѓутоа различни наметки. Краставица, нане, краставицата и нането многу добро се сложуваат, лимон, вода, лукче? Лукче може. Добро. Потоа може да се стави една чашка пробиотски јогурт. Сето тоа добра се блендира и со киселина. Добра. По желба, дали балсамико, дали било каков, како што ние овде ставивме маслиново, да се стави киселина. И тоа е идеална ладна супа. Е, таа не се пастеризира поради краставицата. Краставицата не е погодна, барем не оваа летната краставица за пастеризација. Тоа е замена за еден оброк? И таа супа ова и оваа, или? Дај сега, например, ако ова додадеме едно парче двопек, веќе има, ми е ставивме да, има леп. Леп да, ако ставиме едно парче двопек, тоа е сосема добар летен, лесен оброк. Одлично.